Да, разговараме со многу политички партии, апсолутно разговараме и ќе продолжат разговорите со политичките партии, доколку имаме сврзна точка, доколку најдеме заеднички интерес кој што ќе конвенира со интересот на граѓаните на Македонија, ние апсолутно не гледам никаква пречка да потпишеме договор и пред изборна коалиција, но и да оставиме простор за понатаму ги донивелираме ставовите доколку има некои разединувања во постизборна коалиција после победата на предвремените парламентарни избори. Од ДУИ велат дека ќе коалиционираат со вас само ако ги исполните некои услови кои се битни за нив. Инаку нема да коалиционираат со ВМРО-ДПМНЕ, иако вие можеби ќе бидете новиот мандатар. Дали вие би прифатиле да коалиционирате со некоја партија кој ви услугува? Јас, на нивото на кое што комуницирам со раководството на Демократската унија за интеграција, ваков тип на условување не сум слушнал, да бидам искрен. Вие, претпоставувам, реферирате на она помалку, би рекол, несрекна изјава на министерот за економија, која што беше дадено на едно интервју на ТВ21 пред некој ден. Мислам дека е погрешно протолкувана. Добро е да сме попрецизни во периодот кој што следува, за да не оставаме простор за било какви шпекулации и недоречености. Инаку, на нивото на кое што ние комуницираме, таков тип на комуникација не постои. Значи, веќе комуницирате? Уште едно прашање. Комуницираме со сите партии, јас тоа сум го кажал, ние комуницираме со сите партии.